Земјоделците не паметат толку дожд во време на жетва. Врнежите по втор пат ја прекинаа жетвата, а и од претходните само уште повеќе им се натрупаа проблемите. Додека не се складира во амбарите, ништо не се знае, велат од Асоцијацијата на земјоделци, откаде вчера алармираа за штетите кои ќе ги претрпат жетварите, а кои ќе се одразат на квалитетот на житото. Оваа година имаме многу врнежи, се појави нова трава, малку е влажна пшеницата и не знаат што да прават, затоа што ако ја чуват дома ќе се расипе, ќе се скапе пшеницата, ќе се намали квалитетот. Оваа година не е добра и за фуражните култури. Градот во Овчеполието ја скрши пченката, луцерката балирана ќе скапе на нивите. Тие што имаат окосено и стојат по нивите, тоа луѓето се мака мачат за да го изнесат од нивата, не да го складират за натамошна употреба за стоката, за храна, значи се приморани за да ја изнесат и да ја фрлат некаде каде што нема да пречи, да биде изнесено, за да не го кочи другиот откос и другиот род. Штети од дождовите годинава ќе има и во лозарството. Пепелницата ги нападна лисјата, а сега и родот се суши. Лозарите стравуваат дека нема да има грозје за берба и покрај бројните третирања против болести и штетници, кои се евидентни поради почестите манифестации на климатските промени, кои земаат сѐ поголем замав во земјоделството.